Актуелната состојба со ковид пандемијата, поддршка на проекти и активности, функционирањето на локалната самоуправа. На овие теми разговараа денес на средба во општина Гостивар амбасадорката на Велика Британија Рејчел Галовеј и градоначалникот Арбен Таравари. Заедно се сложија дека добрата соработка ќе продолжи и понатаму и ќе се продлабочува. Генерално разговаравме за проблемите со пандемијата ковид-19, начинот на менаџирање во општина Гостивар, меѓутоа и генерално во регионот и во нашата држава. Исто така разговаравме за проблемите со кои се соочува локалната власт, конкретно ние како општина Гостивар, меѓутоа зборевме и за проектите кои што се реализирани до сега и кои што планираме да ги реализираме до крајот на идната година, односно до крајот на нашиот мандат. Амбасадорката Галовеј по средбата изрази особено задоволство што во Гостивар се спроведуваат проекти и активности кои што се насочени кон поддршка на младите. We also had a really good and interesting discussion about what the municipality's been doing. Имав можност да се запознаам со состојбите и справувањето со ковид кризата во Гостивар. Со градоначалникот направивме интересен разговор околу тоа што општината прави за да ги поддржи граѓаните, особено младите кои на некој начин се најпогодени од пандемијата и ситуацијата во земјата. Среќна сум што и ние како амбасада можеме да работиме заедно со невладини организации во Гостивар за поддршка на младата популација. Исто така изразувам задоволство што овде функционира младински центар, еве се прави и спортски центар, сето тоа за доброто на младите. Британската амбасадорка во Гостивар имаше средби и со членови на Општинскиот совет, а ја посети и природната гордост на подрачјето, пештерата Убавица во Ѓоновица. Денешната беше втора официјална посета на Галовеј во Гостивар.